Филостахис Вириди Глаусенс. Навистина чудно и долго латинско име, но тоа е името на овој прекрасен гигантски бамбус. Нешто повеќе за тоа ќе чуете сега, а ова е за прв пат во Македонија во Гарден Центар Фоја. Бамбусот или научно бамбусеа представува повеќегодишно зимзелено растение од фамилијата треви. Големите или джиновските бамбуси се најголемите членови на оваа фамилија. Кај нив интернодиумот, т.е. делот од стеблото меѓу два листа е шуплив, така што васкуларните снопови во напречниот пресек, наместо да се цилиндрично поставени, се распрскани низ цело стебло. Бамбусот нема ксилем или ксилемско спроводно ткиво. Благодарение на уникатниот независен стеблест ризом, бамбусите се едни од растенијата кои растат со најголема брзина. Джиновските бамбуси имаат огромно економско и културно значење за Јужна Азија, Југоисточна Азија и Источна Азија, каде што се употребуваат како градешен материјал, како изворна храна и разновиден сиров производ. Постојат повеќе од 70 родови бамбуси кои се поделени на околу 1450 видови. Бамбусовите растенија може да се најдат на поднебја со разновидна клима, на ладни планини, како и во тропски предели. Тие се појавуваат во Источна Азија, па се до Северна Австралија и на запад до Индија и Хималаите. Бамбусите исто така може да се најдат и во Субсахарска Африка, како и во Америка, во пределот од Средниот Атлантик и јужно до Аргентина и Чиле. Во Европа се уште не се познати места на кои расте бамбусот. Неодамна имаше обид од комерцијален карактер да се засадат и одгледуваат джиновските бамбуси во околината на големите езера на Африка, особено во Руанда. Компанији од Соединетите Американски држави одгледуваат, берат и испорачуваат неколку видови джиновски бамбуси, како на пример мосо бамбусот. Джиновскиот бамбус е едно од растенијата кое најбрзо расте. Тоа може да порасне дури и 100 сантиметри во период од 24 часа. Меѓутоа, големината на бамбусот зависи од состојбата на почвата и климатските услови во кои тој расте, како и од неговиот вид. Најчесто во умерени климатски услови бамбусот во текот на денот израснува за 3 до 10 сантиметри во време на периодот на растење. Еден од најголемите шумски бамбуси може да достигне висина од над 30 метри, а диаметарот да му изнесува од 15 до 20 сантиметри. Сепак, големината на бамбусите зависи од нивниот вид. Некои бамбуси израснуваат само неколку сантиметри. Карактеристичната висина на вообичаените видови бамбуси кои растат во Соединетите Американски држави се движи од 4 до 12 метри. За разлика од дрвјата, самостојните бамбусови стебла изникнуваат од земјата со нивната целосна ширина и ја достигнуваат крајната висина за време од само една сезона на растење, која трае 3 или 4 месеци. За време на овие неколку месеци, секој нов никулец израснува вертикално во стебло кое не почнува да се разгранува се додека не ја достигне максималната височина. Потоа, од делот на растението, наречен нодиум, се изложуваат гранките и започнува разлистувањето. Бамбусите се многу издржливи растенија. На почетокот од мали или млади примероци на одделни видови бамбуси израснуваат и мали стебла. Со созревањето на ризомот и со секоја измината година ќе израснуваат се повисоки и поголеми стебла, се додека растението не ја достигне крајната граница на висината и големината, карактеристична за својот вид. Голем број тропски видови бамбус не може да ги издржат температурите кои се движат околу точката на замрзнување, додека некои поотпорни, така наречени умерени бамбуси, може да преживеат и на температура од минус 29 степени Целзиусови. Најиздржливите бамбуси може да ги издржат овие температури од минус 29 степени Целзиусови, иако делот кој се наоѓа над земјата ќе се уништи. Но, ризомот преживува и пушта нови никулци следната пролет.
Во малку поприфатливи услови, например во области со температури од околу минус 17 или минус 12 степени Целзиусови, некои видови бамбуси можат да ги задржат во своите листови дури и цела година. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.